Вработените во Управата за јавни приходи, почнувајќи од денеска, секој нареден ден од 10 до 12 часот ќе штрајкуваат без да ги извршуваат работните обврски од работното место. Оттаму предупредуваат дека постои можност да настанат непосакувани состојби, како неисполнување на работните задачи и обврски на вработените при евентуално одржување на генерален штрајк. Вработените тврдат дека претходно со Министерството бил постигнат договор, но од непознати причини тој сѐ уште не е потпишан од министерот Бесими. Тие предупредија дека ќе бидат принудени да почнат генерален штрајк и целосна блокада ако не се исполни договореното. Во однос на одлуката, во соопштение се огласија од УЈП во кое стои: Управата за јавни приходи во изминатиот период одржа низа состаноци во Министерството за финансии и на истите и беа предочени и разгледани барањата кои се повод за протест. Во таа насока, јасно беа отворени точките кои ги засегаат вработените, додека се очекува предлог решение од ресорното министерство. Паралелно, заедно со синдикатот работевме и на новиот текст од колективниот договор со содржина која беше прифатена од сите и која е пред потпишување. Стои во соопштението од УЈП.